дека имате, како оној што ве пратил да бидете негови пратеници на земјата. А јас самиот несовршен, кон тоа што е ваш душевен мир и спокој, да ви се придружам дојдов. Не знам дали ќе прилега сега, во ваков час. Во луња, во небески залив, остава трага безгласниот глас. Пошто не знам, не знам ни кога дивата се стаи древна страст кон тлото лакомо, кон Бога, и дали сум сега ова јас. Намерници верни во љубовта, кон страшен, кон достижен, кон врв сте пошле пак. А тенка црта, сенка само на ведра душа и глас на молкот е тоа прв, што некој можеби го слуша. Секако, не во мигови на очај, што години биле столетија, еони, сум можел без зазор и клетва да срочам, најсурова клетва да не сум со нив. И моето величие во судба ме дели од сѐ што љубам. Оти во таква ведрина тажна сум зел јас право и завет да губам. Од недостиг таков, еве ме, слегувам во виор, во ветер, пак да го зберам величието на коему немало спас. А потомците стаписани, ги гледам смерни во ред, се спушта и ангел во лед, кон лепа церков на колнати места. Добро, што племе сме биле, што накот, што мисла зла ни сматила вид. Ангелот кацнал, трепери, јасен е говор на знакот. Божествена гледка. На Бога е реч, цела Македонија пак да се збере на древниот повик на древна вера. Не омраза сега, не одмазда сега, не замав на меч, а љубов. Ќе дојдам при вас откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам преку Македонија. Сте слушнале дека е пишано: „Око за око, заб за заб.“ А јас пак ви велам: не противите му се на злото. Ако некој те удри по едниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облака. Ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара, дај му и не го одбивај оној што ти сака нешто назаем. Сте слушнале дека е кажано: „Љуби го својот ближен и мрази го непријателот свој.“ А јас пак ви велам: љубете ги непријателите свои. Благословувајте ги оние што ве колнат. Правете им добро на оние што ве мразат и молете се, молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови на вашиот Отец Небесен. Зашто тој го испраќа своето сонце да грее над лошите и над добрите, и испраќа дожд над добрите и над лошите. Зашто ако го сакате само оној што ве милува вас, каква ќе ви биде наградата? Но бидете совршени како што е совршен вашиот Отец Небесен. Во името на Господ Исус Христос, сега ја раскинувам македонската клетва за самоуништување. Во името на Господ Исус Христос, сега ја прославувам победата на Господ Исус Христос над смртта, над сатаната, над демоните, над болестите, над поделбите во македонскава земја. Во името на Господ Исус Христос, бидете благословени во мир, во љубов, во блаженства, да сме живи и здрави, да се среќаваме и да го носиме Христа во срцето. Амин. Живи и здрави, нека ви е слатка трпезата, сладок ручекот. Живи и здрави. Ќе дојде, ќе дојде. Верно. Ајде, в Народна воља, в Народна воља. Снимката в Народна воља, ајде. Ајде, живи и здрави. Ја го и Бојан.